Sacas papricas. Marica rodente. Marica rodente. Escopia Macedonia, te saca maricas, sacas papricas. Да, за тој стол ден грек 100 пути ќе да, за ова енергија 500 пути ќе да. Да, за курца. Ова не се дека ова не е да но тоа. Не, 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 другата, другата. Ајде кога не се цвети. А, ја. Тоа е ке и Марика каже таму. Тоа е кога не е. Со долги рака е тоа. За камило. Ајде. Да, да, пластики. Мали. Master и junior master together again going to do plenty of. Значи за крупни луѓе не. No problem. Tomorrow Catholic church. Да. A special church by. Она нашла убави работи таму вика наше производство Такви лепиња ќе се научам да правам на јутуб има. Може. Нема да научиш. Ќе научам. Знам кога гардеробот да не има. Ако нема да ти дам моја. Мој така да ми праиш. Вака викаш, ама ти. Дај те, вака да ми праиш. Ти давам ниша. Нито на качето дека е да тесно да се припушти. Дај те, ама рај. Ајде, дај. Ајде, ајде, на капчињата се тесно да ги. Ајде да припуште таму. Дај те, може. Добре утро, Кико. Джиджи. Джиджи. Time to exercise. Little bit. Little kickish. How can you be so pretty? Such a little thing. Ко гледаш, мамо? А? Ко гледаш? Чик бай чик. Чик бай чик. Ма йогурт е тоа? Super,
na Macedonia Capital Skopje Edition 2018. Broadcasting for everybody with this beautiful frescoes graffitis behind me. Amazing. Fresh ones for you guys. Enjoy it. Rawr. Alexander the Great Alexander. Alexander Makedonski. Да. Symbol. Building. Malo. Malo building. Thank you.